Све ке спомена во студиото, се извинувам Илија Димковски и господинот Жарко Башевски, инаку скулптор, хиперреалист и професор на факултетот за ликовно уметност во Скопје. Добре ни дојдовте. Голема честа што денеска ќе бидам во ваше друштво, особено затоа што ве почитувам како уметник и сум имала можност да видам дел од вашите дела. За жал не и ова последново, но се надевам дека на наредениот пат кога ќе биде некаде изложено во Скопје, ќе успеам да дојдам. Всушност неодамна во рамки на роденденот на Риборн се случуваше музеј Дебар Мало и на повеќе локации се случува низ за културни настани. Илија, ти беше куратор на она што се случуваше, односно настанот поврзан со господинот Жарко Башевски. Впрочем беше промовирана неговата најнова скулптура наречена Асфиксија, така. Да, да. Може да ни кажете како поминавте во рамки на тој ден и малку повеќете за настанот. Да, ние имавме желба да изнесеме уметност на улица, со оглед на тоа што во Македонија во последниот период многу работи се случија, поготоа многу работи кои ја озлогласија скулптурата како начин на изразување. Сакавме да го промениме тоа со оглед на тоа што е многу битно да има уметност за сите. Реално тоа е лицето на една држава. На целта ни беше да наместо луѓето додат во музеј, ние музеот да им го донесеме на местото што им е недостапно. Дебар Мало е музеј само по себе, ради неговото минато и ради неговата сегашност, нели? Али сега ќе сакавме да го претвориме во друг вид на музеј и ни успеа. Тоа го направивме, нели, заедно со Риборн, фантастична организација. Верувам дека беше преполно, со оглед на тоа што, впрочем, и секогаш изложбите на господинот Башевски се посетени од страна на македонскиот народ, а и некако знаат луѓето да препознаат што е добро, што е квалитет, што значи многу работа и така натака. Да. Во однос на посетеноста, како беше? Па, одлично помина и посебно ни е драго што многу млади луѓе беа присутни на тоа. Значи, онака нов бран на ентузијасти. Фантастично, мислам, одличен беше проектот од почеток до крај. Од каде идејата да се вклучите во рамки на прославата и на ова многу е важно да потенцираме дека беше бесплатно, нели? И дека ете зошто можеби тој момент. Па тоа беше ради тоа што јас и дечките од Риборн разговаравме, јас им кажав дека сакаме новото дело на професорот да биде првин да има промоција во Скопје со оглед на тоа што ова дело патува во Њујорк во јуни и не знам дали ќе се врати. А ни беше битно да биде баш во Скопје. И тогаш дечките од Риборн беа како, епа, ние имаме одличен план за што ќе правиме и ова совршено се вклопуваше, да. Така да се случи. Одлично. Оние кои што имаа можност да го видат, верувам дека се исполнети и задоволни од новото дело или најновата работа на господинот Башевски. Асфиксија, што би значело делото, колку време работевте, каква порака сакате да пренесете со истото? Асфиксија значи буквален превод гушење. Со самото со тоа значење свое, значи се на некој начин се определува и смислата зошто е и направено и кон кого е посветено и значи наменето и што сака да се каже. Што значи тоа асфиксија, сите мислам што значи гушење, сите многу добро знаеме како човек се чувствува во момент на гушење, на немање на воздух и така натаму. Да. Еве со цел да имаме појасна слика, односно нашите гледачи или оние кои што не успеаат да го видат делото, ќе побарам од режија да не ги пуштат инсиртите, вторите инсирти чисто да знаете да се снајдете. Велите прозирната пластична кеса во која што е главата на човекот еден од препознатливите симболи на денешнината. Таа неуништива пластична кеса е присутна секаде. Па во овој случај значи таа се користи во мојот, значи во моето дело се користи со една намена да го снема воздухот, да снема можноста за човекот да може да диши. Иначе тука може да значи дека ние сме и преплавени со таа пластика, секаде има како во смисла на еколошки проблем.
Во случајот во асфикција не се работи за еколошки проблем, се работи за едно неможност на човекот во денешно време да екзистира и да функционира онака како што сака. Да, ефа, во моментов ги гледаме и фотографиите. Ова е всушност вашата нова скулптура. Илија спомена, наскоро патува, односно наскоро, веќе наредната година, ќе патува во Њујорк. Зашто станува збор? Станува збор за еден проект со господинот актер, уметник, вајар, мултимедијален уметник Роберт Вилсон. Тоа е еден проект кој тој го спроведува и во заедно со екипа од Македонија, со театар и така заеднички проект во кој влегува и скулптурава како елемент на тој проект. Или рече можеби нема да се врати во Македонија, зошто? Па не знаеме, не знаеме како ќе помине таму. Може да ја задржат. Да, може да се задржи. Така, и гледаме да фотографии од вашите останати дела. Тоа е атлантската изложба од Чифте Амон. Често имате изложби во Скопје. Како реагира македонската публика, посетителите, Жарко, на вашите дела? Како реагира воопшто на хиперреализмот? Генерално реагира, јас сум задоволен од реакциите. Сум секој човек допира овој тип на овој начин на направење на скулптура, на изразување. Јас сум задоволен. Мислам, како во Македонија, така и во Њујорк реагира, така и во Париз исто реагира на нешто што е добро и секој реагира добро. Апсолутно. Мислам, се го допира секого. Така. Поготово што јас зафаќам некои проблеми што секој ги има и тоа е тоа. Така. Или ова е ваша прва соработка со професорот? Со професорот работиме скоро година дена. Што е за тебе како млад човек подразбира соработката со еден ваков уметник? Ба, искрено чест ми е што сум дел од ова. Ја многу спонтано се случи. Професорот имаше изложба во Берлин и неколку дена пред изложбата, неколку дена пред неговото заминување за Берлин и моето заминување на одмор, ми се јави као, ти си графички дизајнер, ми треба помош околу еден каталог кој треба да биде во Берлин, сакам да биде доста добар со оглед на тоа што се работи за Берлин, само проблемот е што до вечер треба да биде готов, пошто треба се испечати и да одиме во Берлин. Добар предизвик ти задал. За вчера го барам. За вчера го баравме и фала Богу, одлично пројде. После тоа продолжихме со работка. Ја многу повеќе ме влече разнострано, значи мултидисциплинари како артист, не стрикно графички дизайн. И не знам, ова е некако совршено место за мене за развој. Така. Ви ќе размислувате за некои дни заеднички проекти, нешто со оглед на тоа што ова што го организиравте во рамки на прославата помина одлично? Да, се разбира дека имаме многу планови сега. Може би нешто до крајот на годината, Илија? Не. До крајот на годината работиме на работите што треба да се случат во 2018-та. Здраве Боже, до крајот на годината професорот има доста изложби низ Европа, така да пополнето е што се однесува до нас. Ајде, професора, да ни разкажете кои се до крајот на годината, каде се патувате, заминувате во рамки на работата? Да. Ја лично, например, до крај на година немам планирано некоја самостојна каде јас треба да одам, него одат мои дела. Вашите дела, значи, така? Се движат, едно оди од Копенхаген во Австралија, во Камбера, а други дела, неколку одат заедно со МИК 21 од Словенија, од Марибор, оди од Будимпешта во Нови Сад. Може за гледачите да објасниме за МИК 21? Па МИГ 21 тоа е проект словенечки од Марибор на центар, мултимедијален центар Кибла, кои прават од време на време вака големи светски проекти, мислам светски, со актери, уметници од повеќе земји.
со одредена тема, значи идеја, каде што сум јас уклучен и се исто таа изложба оди само во различни формации. Некогаш со моја дела, некогаш без, одим во други градови и други музеи. Патувачки. Исто така и овој проект на 50 години хиперреализам кој го... Во Билбао? Да, тој е, значи, тој е организиран од Центар за современа уметност од Тубинген, од Германија. Тие го организира и таа оди во 5 музеи во светот. Значи, од Билбао во Мексико, од Мексико во Копенхаген, од Копенхаген во Австралија и после оди во Ротердам во Холандија. И тоа е последно. Тоа е оваа година се... Не, не, во рокот 2-3 години. Така делот изложбите да. Веќе се случија некој ке... Тие траат по 4-5-6 месеци траат изложби. Така. Не се како кај нас, по 10 дена изложби. Илија ми спомена дека со ова се постигнал рекордот за 50 години хиперреализам? Тоа во Билбао веќе, само таму, да. Но надмина рекорд, мислам дека и во Копенхаген исто го има надмината, али за Билбао сигурно. Што значи тоа рекорд? Под на посетеност. Да, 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 ама сакам да кажам во бројка... Во рокот 4 за... месеци 300.000 посетители. Тоа е за нив, не знам така, сигурно. Да. Ја и не знам точно колку е. Преку 350.000 во Билбао. 350.000, да. Тоа е нивна... Го, го надмина рекордот на обшта посетеност до сега на било која изложба, шо е... Што е за поздрав, да. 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 А, каде се следните? Споменавте Ротердам. Сега, значи, во Камбера, во музеј на националниот музеј на Австралија, така? И од тука оди во Ротердам. Така, тоа значи дека некој од македонците, ако заминат во некој од овие дестинации, може да најдат. Да, тие што се во Австралија може да појде да ја видат. Кој е ваше дело изложено? Едно или некој? Едно е. Едно дело? 50 години е со едно дело, а во миг со неколку, 4-5 дела. Одлично. Ми споминавте дека за секој уметник многу е важно да се учествува на биеналето во Веница. Вие тоа го направивте во 2012-та година. Од кој аспект како уметник е тоа да, лична сатисфакција, можеби предизвик за секој млад уметник еве кој што е на почеток од својата? Не, не се работи со млад, стар уметник. Важно е што биеналето во Веница претставува една најголема манифестација во светот од современата уметност. Е, сега тоа се одвива на начин, таму се представени, државите се представува со свои уметници, значи не е онај кураторски принцип, ама е многу е важен затоа што е најголем на некој начин. Тука чествува скоро сите земји од цел свет и може да се види во моментот какви тенденции се случуваат и тоа е тоа. Затоа е многу, многу важен. Сите го барат како... манифестација. Сите би сакале да го имаат во своето портфолио. Да, го имат, да, сите да, сакале вие, да го имаат. Во 2012-та со што се представивте? Јас со Лип Прескок еден имав проект што се прескокнуваат по Ниче, по една негова филозофија, така е интересно. Мислам, доста интересен проект беше, ама тоа. Супер. Вашите дела, кога ќе ги доживе одблиску човек, буквално фасцинираат, нели? Колку се реални, колку допираат до публиката, колку се, не би рекла, огромни, но, нели, вообичаено дел од нив ги правите некои да бидат... Некои се големи, да, некои се многу мали, да. Или реални на луѓето. Различна е работата кога работите помало дело и огромно дело? Па, зависи. Освен значи, обемот на работа. Зависи. Некојаш малото дело може да биде покомплицирано од големото дело. Големото е проблемот е во совладување на површина, пошто е големо. Али кај малите, па, друг момент има, што мора да биде токту суптилно, тактилно да биде, за да биде тоа што јас сакам да го постигнам. Што сакате да, да го постигнете? И тие се по мене малку по... појаки отколку овие големите, не са, затоа што има некое обратно чувство, гледај. Ние не сме навикнати да се гледаме така. Да, да. Во големи можи сме навикнати поради споменици, не знам, такви други работи, билборди и така натаму, али во мали многу не се гледаме. Имате изработен автопортрет? Имам, па сега го видео не тоа. Беше тешко да се доловите сами од себе си?
Тешко. Тоа е анализа, не знам колку е тоа тешко. Тоа е некој размислување во моменту, психолошки момент. Јас не ми е толку важно мене физичкиот само момент да биде, него повеќе тој психолошкиот момент. Јас ги работам према во моментот моја состојба. Вашето гледање, вашето гледање во моментот, тогаш како што сум на што сум фокусиран и така натаму. Велите моментална инспирација, но веќе имате некаков план што би работеле до што е следното дело или што идете во моментов работите? Работам на овој пак на овој начин, значи на согледување моменталната ситуација, денешниот момент на живење мене. Кај што сум сега јас буквално, тоа ме интересира и тоа го обработувам. Али го работам на свој начин, сега тој начин, но е мој, тој, некој му се свиѓа, некој не, или тоа е тоа. Али важно ми е денешниот момент. Така. Ми споменавте дека имате ателие во Сарај и дека веројатно голем дел од вашето време таму се поминува. Имате ли скулптура која што си ја чувате така некако по дома и не е за никаде. Односно, може би сте изложили, ама некако си ја сакате себично за вас. Немам, али имам намера некој да ги тргнам така настрана малку. Се уште немам, уште сум. Па јас не работам премногу долго, значи некој 7-8 години на овој начин, така. Да, во овој манир, стил, како би го рекол. Али сега сум во некои размислувања, некои работи да ги тргнам. Инаку за мене се сите еднаква важност. Нормално, да, но... Ова е по-важно. Сигурно многу ви импонира кога ќе се купат делата и така натака, но верувам дека сакате нешто и за вас. Ви благодарам многу за одвоеното време и за вашето учество денеска во утринската на Тилма. Поканата ја имате во иднина да дојдете повторно и да зборуваме за вашите успеси. Да. Ви благодарам многу. Посакувам јас да се најдам во некоја од тие европски и светски дестинации да посетам и да го доживеам во живо што се вели вашето дело, некој од вашите дела. Ви благодарам уште еднаш. Благодарам. Се надам дека уживавте и во овој разговор. Имаме уште гости до крајот на денешна утринска на Тилма. Ново продолжение малку музика.